Денеска јас и дел од нашите кандидати за советничката листа имавме навистина квалитетна средба, разговор со претставниците на откупните пунктови или откупувачите во Струмичкиот регион, на кој што разговаравме за досегашната соработка, но и за идните планови кои што Општина Струмица има намера да ги реализира, се разбира, заедно со исто така значаен дел од оваа фела во нашата Општина Струмица. Како што знаат и сите граѓани, така и тие се запознаени дека една од најзначајните активности кои што во иднина ќе се случуваат во Струмица е поддршката во земјоделието преку гасификацијата, гасификацијата на Струмичкото поле, кое што мора да предизвика производство уште порано од она раноградинарско производство кое што го имаме досега. Следејќи ги модерните трендови, борбата и конкуренцијата која што постои во отворените светски пазари, Струмица се надеваме дека ќе предначи и во иднина, токму поради природниот гас, кој што треба да даде силен допринос за многу порано производство, кое што носи секако повисоки продажни цени на европските и светски пазари, а со тоа останува посилна заработка пред се за земјоделците, но секако и многу квалитетни можности за откупувачите кои што се неопходна карика во земјоделското производство. Зборувавме за легализацијата на одредени откупни пунктови низ целиот наш регион, зборувавме за нивните идни планови и развојни перспективи, донесувањето на урбанистичките планови кои што се врзани со нивното проширување како откупни пунктови и сум среќен што неколку од откупувачите имаат намера да градат нови откупни пунктови во Струмица. Тоа само по себе потврдува убава економска тенденција за развој на земјоделското производство, се надевам со многу подобри перспективи во иднина. Така да Општина Струмица во делот на најсилниот дел од економијата, а тоа е нашето македонско или струмичко земјоделие, ќе направиме дополнителни инвестиции и се надеваме дека ќе има силен импулс во економскиот развој на целиот струмички регион, но и ќе има значаен аспект во економскиот раст и развој на Република Македонија.